Бебето оставено ноќеска пред домот за доенчиња во Битола не било родено во битолската болница, туку најверојатно во прилепската. Бебето е женско, старо максимум 72 часа. Синоќа нешто пред полноќ било оставено пред влезот на домот за доенчиња, а било пронајдено и пријавено од битолчанец. Пред да се најде бебето, пак поголема група луѓе биле собрани пред домот и тропале по вратата. Вработените повикале полиција и кога таа дошла надвор имало само еден маж кој рекол дека го пронашол бебето пред влезот на домот. Бебето моментално е згрижено во домот за доенчиња. На 1 јули 2018 година, во 23 часот и 45 минути, на улицата Васко Карангелевски во Битола, пред влезот на домот за доенчиња, лицето ЗП, 50 години, од Битола, пронашол женско бебе на возраст од околу една недела. За случајот бил известен Центарот за социјални работи Битола и социјален работник излегол на местото и извршил разговор со лицето ЗБ, а новороденчето било оставено во домот за доенчиња. Се превземаат мерки за целосно расчистување на случајот. По пријавата, полицијата заедно со надлежните лица од Центарот за социјални работи бебето го однеле на одделението за неонатологија во битолската болница. Таму беше утврдено дека се работи за пресно породување и според нараквицата на раката, утврдено е дека бебето не било родено во битолската болница. Констатирана е добра здравствена состојба и бебето, девојче, старо максимум 72 часа, е згрижено во домот за доенчиња. Од битолскиот центар велат дека чекаат што ќе покаже истрагата, дали ќе се пронајдат вистинските родители на бебето и причините зошто го оставиле, па потоа ќе знаат како ќе постапуваат.